Исклучително возбудлив, динамичен, ефикасен и до крајен извесен надпревар одигра екипите на Стиво и на Клими од Кавадарци. По почетите лесно постигнати голови, воство 2:0, па и 3:1, на полувреме се отиде со резултат 3:2, воство на Стиво. Во вториот дел, играчите на Стиво како да се заморие, мора да се каже дека дури четворица првотимци и тренерот Илија Митров се болни, а некои играчи по подолга пауза ги пополнија празните места и тој пат се осети со голем пресврт. Најнапред Клими го изравна резултатот за да победи дури со 2 гола разлика, односно 3:5 и 4:6. А Стивовици вложија голем напор и направија нов пресврт и дојдоа до решени 6:6. Последната минута на преворот беше решавачка. Беше досуден пенал за Клими кој голманот Давидков го одбрани, за да во последните секунди Петар Левков постигне гол за победа и за големо славија на играчите на Стиво. Стрелци на головите за Стиво беа Петар Левков кој постигне 3, Иван Стојчев даде 2 и Иван Андов 1 и 1 автогол на Манев. Инаку тимот на Стиво денес го водеа Владимир Кангалов и Александар Милодинов, кои сепак тешко, но триумфално го одменија Илија Митров. И покрај повремените искри на теренот, сепак судиите Доне Ристовски и Дарко Радевски успешно го положија тестот и одлично се ја завршија работата. Еве ги комплетните резултати од ова коло. А Стиво Клими 7:6, се е Универзитет Проект 7:2, Мала Ајакс Црешово Топче 7:3, Форца Кардашлък 6:2, Овцеополе Велешта, гостите не допатувале во Свети Николе и најверојатно овде ќе има службен резултат. Над преворот Конзули Кеги Моби ќе се одигра вечерва.